Еве, како што гледате, веќе традиционално сме овде на площадот во Битола. Ова е традиционалниот коледарски оган. Се собираат граѓаните по собствено убедување, по собственото слободно време. Денес, како закажаме, во 19 часот, имаме организирано и музика. Значи, уште од пред нова година, кога беа новогодишните празници, нели нова година, сега божичните празници, така натаму, овие денови, како што знаете, граѓаните се малку послободни. Исто така и ние сме малку послободни, односно порастаретени од обврските што ги имаме преку годината во смисла на градежна сезона и така натаму, така што целиот јануари е преполн со празници и мислиме дека е добро се што ќе се направи луѓето да се собираат, да се дружат. Имаме организирано и малку храна, малку и топол пијалок. Едноставно сето она што беше на нова година го продолжуваме понатаму. Традиционално секоја година го имаме собир, односно се пали коледарскиот оган во центарот, односно во площадот, на площадот на Битола. Ова е традиција која ја практикуваат сите семејства, односно е традиција која е расширена во низ Македонија, се разбира и низ нашата општина. Тоа го прават во одредени мала, со припремање на некои постни јадења, се во рамките на пресред на големиот христијански празник Божик. Значи, ова е коледе во пресред на Бадник, а утре е големиот празник во пресред на Божик. Во име на тоа, јас им го честитам и Божик на православните, на христијаните, на граѓаните на општина Битола. Посакувам успешна нова година, 2016 година, година која е полна со предизвици, меѓутоа и во исто време година во која се потврдуваат остварените резултати и ќе се потврдат остварените резултати кои ќе значат еден добробит за граѓаните и на Република Македонија и на општина Битола.